Пред се термините северномакедонци и северномакедонски се користат многу често во бугарскиот политички дискурс. Тоа е одомаќинет термин таму, кој не би рекол дека е случајно тоа, ниту од незнаење на одредбите во Преспанскиот договор, каде што е јасно кажано дека треба да се користи терминот или на Северна Македонија или македонски. Меѓутоа, тоа може да биде искористено од наша страна секогаш кога ќе им одговара. Мислам дека во овој момент беше намерно кажано тоа од страна на министерката, за да ја види реакцијата од другата страна. Сметам дека нема да има отстапка никаква од позициите на Бугарија. Тоа мислам дека многу добро го знаат и во нашата влада и така да им одговара дури и да постои некоја состојба на тензичност.